Почитувани граѓани, како што пишуваше во еден од електронските медиуми во текот на вчерашниот ден, оваа елка што ја гледате овде на своето место на Китена, Трајко Велјановски си е безбеден во неговата фотелја, а се надевам дека Зоран Ставревски до крајот на расправата за буџетот неговата десна рака ќе се чува во неговиот десен џеб и нема да ја злоупотреби како што тоа го направи на 24 декември. Господја Кузмановска, кога ве слушам за состојбите во Република Македонија, јас сум чуда не виде. Мислам дека Дубај има што да учи од владата на Република Македонија. Па, господја Кузмановска, во Македонија се живе во беда, во сиромаштија. Ако е се така добро, ако тече мети млеко во Република Македонија, ако портокаловата револуција на ВМРДПМН го достигна тоа ниво, зошто, госпоѓа Кузмановска, само во 2012 година, македонци кои што побарале бугарско државјанство, е некаде околу 6.500. Само до крајот на 2013 година, 59.000 луѓе имаат земено бугарски пасош. Мислите, луѓе во земат бугарски пасоши заради тоа што портокаловата револуција има успех во Република Македонија? Не, господјо Кузмановска, луѓето бегаат од сиромаштијата. Не можат да поднесат во Република Македонија наспроти силната владина кампања каде што се трошат годишно по околу 15 милиони евра. И таква лажна стварно се представува пред граѓаните на Република Македонија. Не можат да се помират со тој факт. Бегаат луѓето од Македонија, бегаат по корка леп, затоа што во Македонија навистина се живее сиромашно. Одговорете ми зошто, ако е така се добро во Македонија, луѓето земаат бугарски пасоши и бегаат, што велат србите, трбуком за кругом. Господја Кузмановска, влада на Република Македонија, ова раководство на ВМРО-ДПМН, ја претвори Република Македонија во мека и оаза на разноразни преваранти, кои што доаѓаат во Република Македонија за ситни профити и перат пари. Ке ве молам, на оваја слика со субратерој, колку преваранти гледате? Тука на сликата го имате Ставревски, Груевски, уште еден човек, не знам кој е. Навистина не знам зошто дозволувате Република Македонија да се злоупотребува на таков начин како што тоа во овој момент го прави субратерој. Не знам кои се тие профити што може еден поединец да ги оствари, а граѓаните на Република Македонија да живеат сиромашно. На крајот завршам, господја Кузмановска. Не е Македонија само панорамското тркало, златото во театарот, фонтаните, лавовите, коњите и така натака. Малку ако навлезете подалеку од Скопје, ќе видите вистинската слика за портокаловата револуција.